Добро, денеска сме во просторите на Македонскиот Олимписки комитет. Повод е подпишувањето на меморандум за соработка, кој се надевам дека наредните години ќе отвори можности и простор за дополнителни соработки. Ние досега како организација имавме соработка со Олимпискиот комитет, но мислам и сметаме дека преку еден меморандум кој денеска го подпишуваме, отвараме нови можности, нови значи теми за соработка, нови теми за дискусии. Срешни сме што ова го направивме после подолго време или од постоењето на Македонскиот Олимписки комитет, затоа што сметам дека организацијата на Црвениот крст и комитетот се и нарекол водечки организации секоја во својот домен и од тие причини сметам дека една ваква соработка ќе придонесе за зголемување на квалитетот на општествените активности, придонес на во дискусии на разни теми и се тоа во функција на создавање на подобри предпоставки за понатамошен развој на идејата на Црвениот крст и идејата на Македонскиот Олимписки комитет. Очекуваме на вистина после подпишувањето на овој меморандум да стартуваме со конкретна соработка преку конкретни договори и сето тоа нели да ги ангажираме нашите волонтери, членовите и волонтерите на Македонскиот Олимписки комитет преку создавајќи една нова содржина и еден нов потенцијал кој ќе го ставиме во функција на развој на општествените релации генерално. Благодарам. Ми представува голема чест што сме денеска овдека во Олимпискиот комитет на Северна Македонија, каде денеска присуствувавме на подпишување на меморандум за соработка помеѓу две меѓународни признати големи институции, Меѓународниот Олимписки комитет и Црвениот крст, кои што како своји представници нели Олимпискиот комитет на Северна Македонија и Црвениот крст на Република Северна Македонија, ќе најдат простор каде што ќе можат својата идна соработка да ја имплементират, односно да ја покажат во најдобро светло. Се надевам дека, како председател, се надевам дека ќе имаме успешна соработка и дека времето ќе покаже дека со она што го имаме денеска подпишано со меморандумот, дека ќе го реализираме. Благодарам.